Партиите конечно го договорија новиот состав на Државната изборна комисија. Реџеп Прекопуца, Александар Чичаковски и Атанас Урумов ќе седнат во столчињата на независните експерти во ДИК. Покрај нив како нови членови доаѓаат и Силвана Бонева од ВМРО-ДПМНЕ и Игор Милев од СДСМ, а во новиот состав остануваат досегашните членови Виолета Дума од редовите на опозицијата, Сашо Срцев од владеачката партија, Супхи Јакупи од ДУИ и Бедредин Ибраими од ДПА. По завршувањето на лидерската средба, политичките лидери излегоа со заедничка писмена изјава. Го покануваме парламентот да ги финализира неопходните постапки што е можно побрзо, со цел комисијата да започне со својата работа и да ги преземе своите должности за подготовка на веродостојни избори и да придонесе за создавање рамноправни услови во предизборието, стои во заедничката изјава. Сител дознава дека во текот на утрешниот ден ќе се одржи седница на Собранието, на која и официјално ќе биде избран новиот состав на ДИК. По донесувањето на изборните закони, специјалниот обвинител и изборот на новиот состав на ДИК, најавената оставка на премиерот на 100 дена пред изборите ќе значи и комплетно исполнување на сите точки од договорот од Пржино и ширум отворена врата за предвремените избори на 24 април.